Она кое што ние денеска ќе го зборуваме како наша утринска тема и на која што ќе се задржиме е исто така една лоша вест која што пристигна на почетокот на месец март, а тоа е за мртвите пеликани кои што беа забележани во Мала Преспа. На почетокот бројката или првата недела по самата информација дека постојат или веќе има изумрени пеликани достигна до 500, но она со кое што денеска со мојот соговорник ќе го зборуваме и ќе го дискутираме на оваа тема е дека бројката се зголемува и веќе и надминува 1000 за жал. Причината е птичиот грип, но како дојде до сето ова, што се случува во моментов или што се превзема и понатака која е превенцијата која што постои во ваков случај за да не дојде до дополнително зголемување на бројката и како тоа да се спречи, ќе позборуваме во продолжение со мојот денешен соговорник, господинот Ајман Алмала, кој што е раководител на секторот за животна средина во општина Ресен. Добро утро за вас, господин Ајман, и добро дојдовте во утринската програма. Ви благодарам што денеска дојдовте токму овде кај нас во живо да може да позборуваме на оваа тема. Добро утро и до вас и до сите гледачи на телевизија Телма и благодарам на поканата. Навистина темата е вреди да разговара за истата, така што еве и денешната тема, како што ја почнавте и вие, се однесува на пеликаните, а не само на пеликаните, или и односно и на други работи за кои што може во рамките на истата тема да разговараме. Нашата тема се разбира за оно кое што се случува во овој период или овие денови и недели со птичиот грип кој што буквално ги сотре пеликаните во Мала Преспа, но ние на почеток или воведно би сакала да се задржиме токму за едно објаснување или за тоа колку всушност кадроглавиот пеликан и што представува токму за таа област како една од најзначајните и најатрактивните птици на Преспа. Да, благодарам на прашањето. Навистина, јас, ако дозволите, само во почеток сакам да направам еден мал осверт на тоа што значи Преспанскиот регион. Значи, Преспанскиот регион го има најуникатно езеро во регионот, и не само во регионот, него и на ниво на Европа. Тоа е Преспанското езеро. Покрај Преспанското езеро имаме две заштитени подрачја, тоа е споменик на природата самото езеро и паркот на природа Езерени. Понатамо имаме, да не забораваме дека тоа е прекограничен подрачје, кај што имаме 3 држави околу него, покрај нашата држава се разбира Грција и Албанија. Имаме 4 национални паркови што го прави регионот навистина уникатен и во својата положба географска во нашето околение. Така што Преспанскиот регион исто така покрај локалното значење, националното значење, дури и светското значење на вистина покажува дека е вредно да се обрне внимание повеќе на тој район. Само можеме овде да спомнувам покрај значењето на Преспанскиот регион, односно Преспанското езеро и паркот на природа Езерени, да не забораваме дека е рамсарско подрачје, дека дел од Емералд мрежата, исто така пилото проект Натура 2000 има навистина огромно природно и културно наследство. Овде можам само да спомнувам 1500 видови во нашиот регион, 216 видови на птици кои фактично представуваат 66% од вкупните видови во нашата држава и 44% од видовите на европско ниво. Така што навистина огромно богатство за нас и многу вредно да нашата грижа исклучово за секој од нас, не само институциите, него и за секој од нас, навистина да обрне поголемо внимание на тоа што значи
одржливото управување со природните ресурси што ги имаме во регионот. Ја само можам овде да спомнувам дека за жал, последните 2 години како резултат на пандемијата со COVID-19 за мене лично, ама и за други многу како мене, природата ни ги нудише најдобрите решенија, а ние фактично станевме дел од таа природа и тоа пријателството секогаш ќе го задржиме. Така. Кога зборуваме за пеликаните или за ова, како што рековме, најзначајна и најатрактивна птица која што е карактеристична за тој предел, и вие ни донесовте и вакви беџови за кои што сум благодарна и нашата камера ги забележа. Едниот е пеликан, а другото е алдровандата. Тоа е едно од најзначајните водни растенија, кај што мислам дека последните 20 години и на европско тло го нема освен кај нас. Да, статусот е загрозен, него навистина ние заедно со нашите партнери, особено Македонско еколошко друштво во нашата држава, исклучиво работиме заедно по големиот дел Македонското еколошко друштво, а ние од наша страна даваме таа техничка поддршка за да можеме алдровандата навистина да ја задржиме онака како што треба, односно статусот на алдровандата да биде добар. А што се однесува на тоа, сакам само да спомнувам дека за жал, заради последните случувања од аспект на повлекувањето на водите во Преспанското езеро, да, во моментот имаме сериозни проблеми со одредени видови и живеалишта, него се надевам како ова годишна хидролошката сезона, се надевам дека состојбата ќе биде подобра. Да. Она за кое што денеска ќе зборуваме, како што реков, или ќе се задржиме на тоа, за жал не е лесна тема за зборување, бидејќи информацијата која што пристигна на почетокот на овој месец е дека има мртви пеликани и одма по тоа информацијата беше и дека причината за нивната смрт или за нивното изгинување е токму птичјиот грип кој што ги нападна. Сега од ваш аспект или нели тековната ваша работа, секојдневното ваше присуство на работното место и сите информации кои што стигнуваат до вас. Како тоа пристигна како информација и кои се сите останати детали кои што би требале да ги знаеме во однос на тоа како дојде до сето ова, колку и дали брзо се реагираше во однос на констатацијата или одредувањето на причината за изгинувањето и што се превзема во овој момент, каква е состојбата? Да, значи вака, да кажувам неколку работи за самиот пеликан. Значи пеликанот за кој, односно кадроглавниот пеликан, односно далмацинскиот пеликан, навистина еден од најуникатните птици во регионот наш. Значи, ако ја земеме еден од основните пеликани на светско ниво, што го имаме, а втор на европско ниво. Пеликанот има должина некаде од се движи неговата должина од 1,60 до 1,80 м. Распонот на крилјата пеликанот ги има, се движат од 2,70 см дури до 3,20 см, што навистина покрај неговата тежина од 10 до 12 кг, пеликанот одличен пливач, не знае да нурка, него навистина фантастичен пливач. Има висок степен на инстинктот кога е во прашање, значи ловот што го прави, значи точно ја одредува местоположбата на јатото на рибите и се храни со нив. Така што и корморанот во таков случај, бидејќи тој е еден вид на птица што нурка, покрај него и ја користи можноста за истата работа, значи да се храни. Пеликанот кај нас, ви знаете, со доаѓање на пролета, значи како птица што гнезди во малото Преспанско езеро, доаѓа кај нас исклучово заради исхраната.
Така што тој е еден вид на вистина уникатна птица, помеѓу другото, помеѓу и други птици, за кои Преспанското езеро, значи согласно директивата, европската директива за птици, стана и пилот подрачје Натура 2000. Како се случува тоа? Јас сакам малце да се навратам кон крајот на 2021 година и сигурно и вие знаете и имате слушано за тоа што се случи во Обединеното кралство, што се случи во Израел од аспект на угинување на вистина голем број на диви птици. Значи, исклучиво зборувам за диви птици. И тоа како резултат на тоа што се случи, сигурно тоа што се случи и на Малото Преспанско езеро. Ние информациите како резултат на нашите контакти со нашите партнери од двете земји, Република Грција и Република Албанија, јас првата информација лично ја добивме ние на 17.2, кај што првично беа евидентирани, некаде бројката беше околу 11 угинати пеликани на Малото Преспанско езеро, тоа е делот од Грција. Така што во тек на време, значи, ако кажуваме 17, па некаде околу 19.2 да стигне до некаде околу 27, па на 23 веќе бројката надмина 60 угинати пеликани, а најголемиот број на угинати пеликани го забележа нашите партнери во соседна Грција, тоа беше на 3.3, бројката беше 574 угинати пеликани. Мислам, за да јас до сабота, значи последна информација што ја имам добиено од терен, тоа во петокот, кон саботата, бројката надмина 1000 угинати пеликани, што на вистина страшна бројка. Да. Тоа за биодиверзитетот, значи, катастрофална загуба. Нашите партнери во Република Грција, навистина од моментот на појавата, значи, нивната комуникација со локалните, националните нивни институции и партнери, дури и на ниво на Европска Унија, нивните контакти околу тоа, што понатаму и како ќе действуваме. Бидејќи бројката на вистина беше страшна голема, согласно нивните известувања до нас и согласно нивните одредени мерки, активности што имат преземено, беше прашањето околу тоа како да се сопри проширувањето и како и што треба да направиме со огинатите пеликани. Немат точно дефиниран протокол за тоа како што, не навлегувам овде од аспект на тоа што значи ветеринарство и така од аспект на здравјето, него направија напори сите активности и мерки да бидат околу тоа да не остануваат на лице место, а понатаму да се преземат сериозни мерки, активности, мислам, заедно во соработка со трите држави што се околу Преспанското езеро, па да се постапува. Само да напоменам на страна односно на албанската страна беше забележено еден угинат пеликан. Согласно овидот што е направен на тој пеликан, значи немаше апсолутно знаци на насилство, и тоа сигурно тогаш е угинат со други причини што уште не се потврдени на албанската страна. За наша среќа, значи јас од наша гледна точка и согласно сите наши мерки, активности што ги преземаме, до тек на
односно во вчерашниот ден не е забележено апсолутно ни една огината птица, ни еден огинат пеликан. Тоа за нас добро и ако првично имаше некоја информација дека да е забележан, така што согласно нашите теренски истражувања, и тоа не се, значи секојдневно се тие, немаме забележено никакво огинати птици, така што мислам и тоа е еден добар знак, заради тоа што ако се очекува од утре задутре, односно до крај на неделата дека времето ќе биде топло, мислам дека веќе ќе почнуваат ќе ја почнат тој процес на преселба на пеликаните и ќе доаѓаат на нашата територија. Така, во интерес на времето имам уште неколку минути, јас само би прашала кога постои една ваква состојба и кога се појавува птичји грип кој што зазема еден голем замав и за многу кратко време се зголемува бројката и за жал, како што рековме, има мртви повеќе од 1000 пеликани, се истражува самата појава на птичјиот грип и веројатно одговорноста некаква. Како и докаде се тие истражувања? Кој ги прави тие истражувања? Што вели досегашното искуство за тоа колку време е потребно за да се добијат одговори, бидејќи сепак и вие споменавте и многу логично и јасно е дека ова е една голема штета за езерани кој што е заштитно подрачје дури и од 4-та категорија. Да. Знаете, кај нас уште нема, бидејќи немаме забележено, нема такви мислам мерки, него ние не тоа покажува дека ние седнуваме со вкрстени раце и не работиме апсолутно. Јас овде може мерките, активности можем да ги групирам на неколку нивоа. Прво локалното, тоа е на локално, бидејќи знаете, спомнав јас дека имаме 2 заштитени подрачја, општина Ресен е управувач со 2 заштитени подрачја, имаме формирано сектор за животна средина заради управувањето, имаме исто така ренџерска служба, ренџерската служба со цела техничка опрема што ја има на располагање секојдневно е на терен. И тоа ги хармонизира, значи првично нашите податоци теренски, комуникација со сите засегнати страни, локалното население и особено рибарите, на национално ниво комуникацијата со сите засегнати страни од аспект на тоа како што Министерството за животна средина, Државниот инспекторат за животна средина, односно инспекторатот, државните инспекторати за природа, и на крај тоа што значи регионалното. Нашата комуникација секојдневна и со Република Албанија и со Република Грција. Така што од аспект на тоа што прават во Република Грција, навистина тие се на големи, имат поставено голема комуникација со стручните лица на ниво на Европска Унија, за да може да се преземат одредени мерки и активности во кои таа појава, односно таа пандемија, навистина од таков тип таа е пандемија. Ви благодарам за вашето гостување. Јас се надевам дека ќе дојде до едно објаснување за самата појава и ова кое што се случи, но оно што е поважно е спречување и спречување на зголемување на бројот и што побрзо надоместување на оваа загуба. Се гледаме во следна прилика, се разбира за повеќе одговори на прашањата кои што ќе ги имаме, а ќе ја следиме состојбата.